Амбасадорот на Република Унгарија во Република Македонија Бенце Јожеф денеска престојуваше во работна посета на Кочани. Повод за посетата беше отворањето на изложбата на фотографии за животот на ромите низ светот, насловена како Чачита. Амбасадорот Бенце Јожеф најпрвин се сретна со градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски, со кого разговараа за воспоставување меѓусебна соработка на повеќе полиња. Ez a kapcsolat jól működik. Повеќе цели има мојата посета денеска. Првата цел е тоа што Сигетсентмиклош е град збратимен со Кочани и таа соработка е многу добра, а втората цел е поради тоа што Кочани е градот на културата за 2012 година. Оваа меѓународна изложба е многу ценета работа на многу фотографи. Исто така до крајот на јуни Македонија претседава со декадата на ромите. Hogyha ez a stratégia nem csak egy papír lenne. Оваа соработка со Унгарија ќе ја надополниме со нашиот збратимен град Сигетсентмиклош со возвратната посета, а на Кочанчани им посакувам вакви изложби да имаме што е можно повеќе. Изложбата Чичита се реализира во рамките на манифестацијата Кочани град на културата 2012 година и е отворена во Националната установа Центар за култура Бели.